Изложбата на народните носии од западниот дел на Македонија во минијатура неделава беше поставена и во Скопје во Кинотека на Македонија. Пред тамошната публика беа представени 12-те пара машка и женска носија, галичка и дебранска невестинска и зетовска носија, мавровска моминска, долнореканска невестинска, моминска носија од Беловиште и други традиционални носии, сместени во одделни стакленици. На автентичниот изглед на носиите работеа гостиварките Валентина Тасеска, Јулијана Николиќ, Билјана Кузмановска и Лидија Новакоска. Изложбата во Кинотека беше проследена со рецитација на Везилка од страна на поетесата Виолета Секоска, како и настап на младата Мартина Костова со традиционални македонски песни. Во рамки на настанот се одржа и промоција на монографијата „Свети пророк Илија, Долно Јеловце“ од гостиварскиот новинар и публицист Киро Кипроски. Носител на проектот „Минијатурни народни носии од западниот крај на Македонија“ е Здружението „Културен бран“ во соработка со Центарот за култура „Асном“ од Гостивар. Проектот финансиски е поддржан од Министерството за култура. Изложбата претходно беше поставена во Гостивар.